του σχεδίου νόμου του Υπουργείου Εξωτερικών. Ναι, ψήφισαν 153. Вака мнозинството во грчкиот парламент кој успеа да обезбеди 153 гласа за ја поздрави ратификацијата на преспанскиот договор. Со денешното гласање и Грција го заврши својот дел од правното заокружување на договорот од Преспа, чекор што ќе овозможи Република Северна Македонија да стане дел од НАТО и да го продолжи интегрирањето во Европската Унија. Честито мој пријател Алексис Ципрас, заедно со нашите народи спишавме историска победа. Нека е вечен договорот од Преспа, нека се вечни мирот и прогресот на Балканот и во Европа, напиша премиерот Заев на неговиот Facebook профил. Пораки на поддршка дојде и од Брисел. Го поздравуваме решавачкиот чекор што го презеде грчкиот парламент, додека се радуваме на наредните процедурални чекори што ќе водат кон целосно имплементирање на договорот, со увереност можеме да кажеме дека денеска Скопје и Атина заедно испишаа нова страна во нашата европска иднина, се вели во заедничката писмена изјава на тројката на Европската комисија, Жан-Клод Јункер, Федерика Могерини и Јоханес Хан. Првиот човек на Европската Унија, Доналд Туск, во порака напишана на англиски, грчки и македонски јазик, изјави «Зоран, Алексис, браво, невозможната мисија се исполни». Ја подржуваме секоја фаза од имплементацијата на процесот и притоа бевме конзистентни. Европската Унија го поддржува овој историски договор. И од НАТО пристигнаа позитивни пораки. Го поздравуваме денешното ратификување на договорот од Преспа, што е значаен придонес за стабилноста на регионот. Се радувам нивното зачленување на Република Северна Македонија во НАТО, изјави генералниот секретар на Алијансата Јенс Столтенберг. Чешката влада, според низиниот министр за надворешни работи, веќе в понеделник ќе предложи да се подпише протоколот за пристапување на земјава во Алијансата. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.